Почитувани господа од ДПМНЕ, очигледно е дека ви е убаво во Струмица. А како и нема да ви биде, кога Струмица е убав град, а струмичани културни луѓе со насмеани лица. Но не затоа што се радуваат оти сте меѓу нив или оти ви се благодарни за тоа што го добија од вас. Тие се задоволни затоа што живеат во европски град. Во град со душа и иднина. Град во кој вашата преродбеничка реформа, за среќа, најмалку се почувствува. Ние пак се чудиме како без срам и образ излегувате пред Струмица и струмичани и им кажувате колку убаво живеат и колку многу се грижите за нив. Но за волја на вистината, овде ве гледаат само од избори на избори. Очигледно, безумноста вас ве фатила, па се тешите со тоа дека од неа боледуваат сите околу вас. Но струмичани убаво се сеќаваат дека им ветувавте повисок стандард и вработувања, а ги почестивте со закани, притисоци и поскапувања. Им ветивте инвестиции и иднина, но им испорачавте афери, криминал и сиромаштија. Токму затоа, господа од ДПМНЕ, искористете ги убаво последните денови од власта. Уживајте во пролетните денови на прекрасната Струмица, но полека пакувајте си ги куферите и достоинствено дочекајте си ја казната, бидејќи на 5 јуни ќе завршат и молкот и мракот.